студиото во Вашингтон го гледате Newsflash, ТВ журналот на гласот на Америка на македонски. Вечерва со вас ќе биде Ведран Андоновски. Расте бројот на жртви во земјотресот во Италија. Грабнат брод во близина на Сомалија, а американскиот председател се врати во Вашингтон од европската турнеја и посетата на Ирак. Со кус преглед на овие и други вести ја започнувам емисијата. Италијанскиот премиер Силвио Берлускони вели дека бројот на загинати од земјотресот што ја погоди Италија се накачил на 260, 16 од нив се деца, а последователните потреси само ги зајакнаа стравувањата на преживеаните. Над 17.000 лица се привремено сместени во шатори во разрнатиот град Аквила. Таму и во другите делови на погодениот планински регион Абруци продолжуваат спасувачките напори. Папата најави дека планира да го посети подрачјето, најверојатно по великденските празници. Американската морнарица соопшти дека сомалиски пирати грабнале товарен брод во данска собственост кој пловел под американско знаме. Бродот бил грабнат денес на околу 450 км југоисточно од Ил, град во северниот дел на Сомалија. На бродот, идентификуван како Маерск, Алабама, со 17.000 тони носивост, се наоѓале 20 американски државјани и тој бил напад за Кенија. Ова е шесто грабнување на брод во регионот во период од една недела. САД и другите земји испратија воени бродови во близина на Сомалија кон крајот на минатата година во напор да ги спречат пиратите, но тие започнаа да грабнуваат се подалеку од брегот, избегнувајќи ги патролите. Американскиот председател Барак Обама се врати во Вашингтон по интензивната европска турнеја, на чиј крај ненајавено го посети Ирак. Тој се заложи по големиот дел од американските војници да се повлечат од земјата до крајот на 2010-та. Обама ги пофали војниците во најголемата американска база во близина на Багдад за помошта Ирак да застане на свој нозе и најави дека наредните 18 месеци се од клучно значење. Време е за транзиција, ирачаните да преземат одговорност за својата земја и суверенитетот. Обама се заложи по големиот дел од војниците да се повлечат до крајот на 2010-та. Во Багдад пристигна само неколку часа по експлозија на бомба во која загинаа најмалку 8 лица. Подсетник дека насилството продолжува 6 години по американската инвазија. На средбата со ирачкиот премиер Нури Ал-Малики ја повторил американската заложба за ирачката стабилност и суверенитет. Американскиот председател, кој се сретне и со ирачкиот председател Джалал Талабани, го поддржа и помирувањето меѓу политичките фракции во земјата и рече дека е апсолутно важно сите ирачани да бидат интегрирани во владата и силите за безбедност. Специјалниот американски престаник за Афганистан и Пакистан Ричард Холбрук изјави дека овие две земји и Индија мора да соработуваат против заедничката закана од исламски екстремизам. Холбрук, заедно со началникот на американската армија, адмиралот Майк Мулен, е во Индија, на средби со индиското раководство. Тој на пресконференција кажа дека центарот на терористичката закана се наоѓа во Пакистан, но дека очигледно се засегнати националните безбедностни интереси на сите три земји. Холбрук порекна дека врши притисок врз Индија да ги обнови мировните преговори со Пакистан, што прекинаа поминатогодишните терористички напади во Мумбај, за кои Индија вели дека биле испланирани во Пакистан. Индија е последната станица на Холбрук и адмиралот Мулен од турнејата по регионот, во чии рамки ги посетија Афганистан и Пакистан. Тројца членови на американската конгресна група на афроамериканци во Хавана се сретнаа со поранешниот кубански председател Фидел Кастро. Демократската конгресменка Барбара Ли, која е начело на групата, по враќањето во Вашингтон кажа дека долгогодишното американско ембарго против Куба не дало резултати, како и дека е време да се разгледа нова насока во американската политика кон оваа земја. Кастро по операција во 2006 ја предаде власта на својот брат Раул.
Што мислат директорите за економијата? Дел од главните деловни лидери во САД сметаат дека економската ситуација најпрво значително ќе се влоши пред да почне да се подобрува. Истражувањето на Сдруженијето на директори, Business Roundtable, опфатило извршни директори кои раководат со вкупна работна сила од 10 милиони лица и годишен приход од 5 трилиони долари. 71% очекуваат нивните компании да отпуштат работници во наредните 6 месеци. Директорите очекуваат економијата годинава да се намали за речиси 2%. Во продолжение на Ньюсфлеш, во Оклахома, една од најветровитите американски држави, руралните заедници во турбините на ветер гледаат излез од економската криза. Ветровит ден е вообичаена временска прогноза за Оклахома, а се по вообичаена гледка стануваат турбините на ветер долж незините патишта и полиња. Изработката и инсталирањето на една турбина чини околу 2 милиони долари. Инвеститорите плаќаат кирија од 4 до 6 илјади долари годишно на собствениците на земјиште за поставување на турбините. Енджи Алберс, координатор на иницијативата за енергија од ветер на Оклахома, финансирана од владата, смета дека се работи за нов економски подем што ќе ги спаси руралните области. I think that it can have the chance to help struggling communities. Се случува сега, а ќе трае со години. Има капацитет да помогне на осиромашените заедници да ги врати луѓето во нив. Компанијата Берги Wind Power изработува турбини уште од владата на председателот Джими Картер во доцните 1970. Сегашниот председател Барак Обама понуди субвенции и даночни олеснувања овој вид на енергија да стане поевтин и пораспространет. Бизнисот света и представникот за продажба Скот Мерик коментира дека се наоѓа во вистинската индустрија во вистинското време. I'm attracted to small wind turbines because it's fun. Ме привлекуваат турбините, речи си еден вид на каубојска возбуда, кога се ширела границата на американскиот запад, само сега еколошки. Многумина се заинтересирани за енергијата на ветрот. Универзитетот Оклахома дури плаќа додаток на компанијата што му обезбедува електрична енергија со цел до 2013-та целосно да се напојува од енергијата од ветер. И покрај критичарите кои велат дека турбините не се економични и погодни за широка употреба, во Оклахома многумина се за тоа ветерниците да станат неизоставен дел на пејсажот. Тоа беше се за ова издание. Од студиото во Вашингтон го гледавте Ньюсфлеш, ТВ журналот на Гласот на Америка на македонски. Вечерва со вас беше Ведран Андоновски. За повеќе содржини посетете ја нашата интернет страница glasnaamerika.com. Ви благодарам на вниманието и пријатна вечер.